Добивам информација дека пресот на владата само што не започнал. Предлагам да се вклучиме во живо. Добар ден. Можеме? Значи, денеска имам особена чест и задоволство да ви кажам една убава вест што се однесува за Република Македонија. Република Македонија е прогласена од странци за нај... Ало! Да му мајката сега, има ли смисла воа, ти со зимзеленото сако? Ма шо личи воа, бе, сега? Ради колегите не е убаво тука. Дојдени тука убава вест, сега вие ќе ми лафите тука. Имено у првите 10 позиции дури три града од Македонија се прогласени за најзагадени у Европа. Најзагадени. Значи, тука една Германија, една Франција, една Швајцарија се ставени на колена, нема кај да бегат. Со тоа што Тетово е на прво место, најзагаден у Европа. И ние тука нема да застанеме, ние ќе идеме со овој успех од 30%, не ни е доста, за година две ќе го направиме до 50% успех. Тоа беше таа убава вест и сега ќе ве замолам ако имате прашање да поставите. Ајде ти со това сакото зимзелено. Зошто само три града, зошто не повеќе, пет, шест? Добро бе, друже, шо е ваа малициозност бе? На шо личи воа бе? Три града малку биле. Е шо, пет ли да бидат? Гледаш дека се трудеме, дека поштено се работе, све од себе се дава да се направи, вие со овие опозиционерски тука, разбираш ли ме ти, телевизии тука, ама ако, нека ви служи на чест, па колегите ќе судат. Други? Господине министер, господине министер. Ај ти со тоа сакото што си извргалел. А тоа нели не беше у вашата програма? Те гледаш ли кој чита програма, а не тамо. Така, треба да се чита програмата. Овоа спаѓа у тие проекти што се неветени, а остварени. Тоа е тоа, кога некој се труде, кога даваме све од себе и така. Да продолжиш да читаш. Друг? Ајде, госпоџо, ти. Ја немам прашање, ама сакам нешто да кажам, ако може. До кога ќе трае овај помор на македонскиот народ? Како може уште на сите топ листи нас да не пишуваат фиром? Имаш право. Ајде сега после пресо, станувајте и сите да одеме на протест. Станувајте, ајде! Да одете на протест, јас ќе се приклучам на протест, разбирате ли ме вие? Одма само да една приватна работа имам да завршам и идам и јас. Да живее Македонија! Да живее!